Господине Вакнин, Ви имате една много интересна информация дека представници на Турција и на Израел имале пред неколку месеци средба тука во Скопје, на кое прелиминарно разговарале околу тоа како да се решава сирискиот проблем или како да се реши кризата во Сирија. Интересно дека тука во Скопје представници на Турција и на Израел имале таква, ајде условно да речеме, тајна средба. Yes, it was an almost accidental meeting. They were passing through, and this was a very low-level meeting. Some advisor to the Prime Minister and a low-level functionary in the Ministry of Foreign Affairs of Turkey. They had a meeting here to agree on a meeting in Istanbul of their respective bosses. So it wasn't something too much to talk about, and there was nothing very serious going on. But after that, there were some rumors that they had contacts with the Ministry of Defense in Macedonia, and that generally the United States is, together with Turkey, is considering to put up together an international coalition, such international coalition to work with the Free Syrian Army to enter Syria and liberate it from the regime of Assad. Пред три дена во Сирија загина или почина македонски државјанин со потекло од гостивар. Што се случи во Сирија? Разговараме со Сем Вакнин, или човекот кој важи за огромен експерт за ситуацијата и случувањата на Блискиот Исток. Господин Вакнин, кој ќе видиме дека имало таква средба прво на едно ниско прелиминарно ниво, а подоцна разбазана таа средба била направена средба на повисоко ниво на представници на Министерствата за надворешни работи на Израел и на Турција во Истанбул пред неколку месеци. Ако минатата година нели имаше спекулации кои никој не ги демантираше дека американските тајни служби тренирале дел од овие, ајде да ги наречеме бунтовници во Сирија, тука во Косово, значи на оние планини према границата кон Црна Гора, тоа покажува дека овој регион на некој начин се подготвува како тренинг камп и подоцна се испраќаат луѓето во Сирија. И сега дилемата во Сирија е како да биде формирана идната сириска влада, бидејќи во делот на тие бунтовници се напикани, кој што велите, многу исламистички структури, многу фундаментални структури, Ал-Каеда и така натаму. The situation is much more complex than that, actually. Consider Turkey, for instance. Turkey is not monolithic. The intelligence services of Turkey support Assad. And they are sabotaging the policies of Erdogan. The Germans are training Syrian rebels in both Turkey and on Syrian territory. The British SAS are training Syrian rebels in Syrian territory. In Iraq, there are camps where Americans are training rebels. There was, by the way, no training of rebels in Kosovo. It's a false rumor. But there has been recruitment of rebels in Kosovo. Syrian delegates, mainly from Jabhat al-Nusra, which is the Al-Qaeda-affiliated part of the rebel group. Jabhat al-Nusra sent a few delegates to Kosovo, and they recruited a few dozen former KLA fighters. And these KLA fighters were taken to Syria. They had 10 days religious training, then they had 15 days military training, and they joined the fighting in Aleppo and other places. Kosovo actually is a supplier of fighters, ex-Mujahideen, ex-KLA, to the Syrian rebels, but there is no American involvement there. However, in Iraq, in Syria, in Turkey, all Western powers have bases. Germany has an intelligence ship that helps the rebels. Satellites were put at the disposal of rebels and so on. And the Turkish intelligence agencies, together with the Mossad, are sabotaging all that. So it's very difficult to know where the lines cross. You can't say, you know, Turkey is like that, Israel is like that, and so on. So as you see, it's a big mess. What Syria did, the situation in Syria, involved all the major players in the world. Кога ќе погледнете геополитиката на Сирија, кога ќе погледнете богатствата на Сирија, тога станува збор за држава која нема големо стратегиско значење во светски рамки, па нема ни такво големо значење во некои регионални рамки. Меѓутоа, битката за Сирија, велат дека е најголемата битка последните 20 години, или веднаш после студената војна, нема таков голем конфликт кој на некој начин ги има здружено или ги има конфронтирано сите големи светски сили. И тука се постава прашањето зошто, бидејќи луѓето кои ги познаваат тој работи сметаат дека тој што ќе биде победник во Сирија, ќе биде победник во регионот на Блискиот Исток, а тој што има контрола врз Блискиот Исток, тој владае со светот. Добро, господине Вакнин, кој човек кај гледа територијата на Сирија, таму значи нема некои големи наоѓалишта на нафта.
Se најдоа некои наоѓалишта на природен газ, меѓутоа тоа не е од такви размери. Значи територијата на Сирија не е ни голема, значи нема ни излаз на некои стратешки правци и така натаму, а има таков интерес околу Сирија, како што вие велите, безмалку после падот или после растворањето на студената војна, најголем интерес за одредено подрачје тако немаше ни за Блискиот исток, поранеше тако немаше ни за Либија, тако немаше ни за Египет, тако немаше ни за Латинска Америка, безмалку немаше ни за Русија, што се вели, последните 20-23 години нема таков интерес на големите сили, посебно нивните разузнавачки служби, за одредена територија како што е Сирија. Зошто Сирија, која безмалку нема никаква стратешка предност и важност во целиот тој регион, предизвикува таков интерес на големите сили? For many good reasons. The country itself is useless. Has no minerals, has no, doesn't even have strategic value. It's a piece of land, it's mostly desert and mountains, it's pretty useless country as far as economic interests go. But it fulfills several functions. First of all, it has a tiny Kurdish population. And Turkey is playing the Kurdish card. Turkey now is allying itself with the Kurds in Iraq, in Iran, and in Syria to create a kind of free Kurdish state as a buffer against Shiites, because Iran is Shiite, Lebanon is Shiite. So they want a buffer between the Shiites and themselves. Turkey is Sunni. This is the first thing. And the Kurds in Syria could be a very interesting playing card. Second thing, Syria is neighbor to Israel and neighbor to Lebanon. So a Middle Eastern war could start and will start in Syria. Thirdly, Syria is a test ground. Who will be the future superpowers? Will it be Russia? Will it be United States? Will it be Turkey? What is the role of Israel in the world, in the region and the world? So Turkey is a testing ground. It's the first major testing ground. Who really controls the critical Middle East? And the Middle East is critical because of energy supplies, because it's the natural main route to the east, to China and so on. Значи, мисля дека всушност конфликтот сега во Сирија и то инволвирање на сите големи сили е клучното прашање кој ќе контролира Блискиот исток во наредниот период и кои ќе бидат големите суперсили. Вие имате една теза која е поприлично интересна, велите дека во наредните 50 години ќе има три суперсили, тоа е Америка, Кина и Турција. Yes. Ајде за Америка и за Кина. Тоа сите се согласуваат, меѓутоа што пак Турција ставате во тоа тројство на три големи супресили пред Бразил, пред Русија, не знам, пред Индија и така натаму. Turkey, in my view, within 50 years, as you said, will be one of the three major superpowers. To start with, Turkey is pretty big already. Turkey is the 16th largest economy in the world and the 6th largest in Europe. Turkey is situated in a perfect location for transit to both Africa and China. Turkey will end up controlling all the Middle East. It will win. Israel will lose. Turkey will win. Turkey will win because it provides a perfect combination of democracy, Islam, liberal values, Western values, Eastern values. It found the perfect formula how to function. Денес ситуацијата во Сирија, нарекувате ли споредува со ситуацијата во Босна и Херцеговина, вела дека денес Сирија, всушност Босна и Херцеговина, напумпана со стероиди. Бидејќи кризата во Сирија ги има обединето сите разузнавачки структури. Тамо на едно место се наоѓаат и американската, и британската, и германската, и руската, и иранската, и турската, и израелската разузнавачка структура. Тамо има борци на Алкаида, има муджахедин, има вахабисти, има нуклеарно оружје, има авиони, има ракети, има хемиско оружје, така натаму. И тоа има димензија на еден голем регионален конфликт кој ако малку не се внимава на тоа може да излезе надвор од контрола. If Turkey succeeds in controlling the Middle East, it will become a major superpower. It will re-establish in effect the Ottoman Empire in effect. And what we see today is going back to the 19th century when there was always a tripartite global structure, always. In the 19th century there was France, there was United Kingdom and Ottoman Empire. After that, there was France, United Kingdom, and Italy. After that, there was France, United Kingdom, and Russia. There was always a group of three who controlled the world. America, China, and not now, but in 50 years, I think it will be Turkey, because the role of the Middle East, you must... Без малку Турција може да стигне до Виена, како што стигна некаде пред 6 века, и да се протега таа условно речена новоотоманска империја, не знам, од Виена, па тамо доле до Ташкент. Turkey, ако има контрола на Блискиот исток и на сите тие стратешки правци, тоа значи ќе биде кичмата на целиот тој нов свет, условно речено, порадок. Turkey is a pivot. Turkey is a perfect position
to control Central Asia, leading to China. And to since Central Asia, all the peoples are Turkic. They are Turkic people, Azerbaijanis and so on. Бидејќи Русија е премногу на север, Индија и Јапонија се премногу на југ. Значи, тие се надворот, тие фундаментални правци на движење. Turkey controls ship lanes. На економијата, на стратегиските интереси. Turkey controls ship lanes, controls the seas. Turkey controls access to Africa. Turkey controls access to China through the Central Asia. Turkey controls the Middle East, or big part of it now. Turkey is Sunni. It could become the leader of Islam in general, and Islam is the rising religion in the world. The future of religion is Islam, not Christianity. So Turkey is the leader of Islam. Turkey is, and the Middle East now is the main provider of energy because of liquid natural gas. Oil is dead. We are in a age of peak oil. That means end of oil. And what replaces oil gradually is liquid natural gas. Even Israel found liquid natural gas. And the big finds of liquid natural gas have been made in the Middle East. The future of energy for the next 100 years at least is the Middle East, and only the Middle East, because all other areas of the world, they have oil, but they have no liquid natural gas, unless they put huge investments and so on. But liquid natural gas like that on the floor, only the Middle East has. Добро, господин Вакнин, постојано се говореше дека американците и посебно Израел имат инвестирано во тај Ердоган. Посебно имат инвестирано во неговото доаѓање на власт, дека всушност ова владење на тај Ердоган безмалку од типот на некој султанско владење во Турција, на некој начин се должи на таа подршка на Израел и на Америка. Ако велите дека сега клучната битка ќе биде околу Сирија, кај што ќе се мерат силите, кој ќе биде во доминантна позиција и врз база на таа доминантна позиција да се определи нивното влијание во наредните 50 години. Ако велите дека Израел ќе изгуби од Турција на тој конфликт на Сирија, ако американците се уште сметат дека треба тоа постепено да се прави со формирање на некои меѓународни сили, па постепено преку Обединетите нации да се влези во Сирија, како ќе се реши тој конфликт и дали Турција во еден момент во ова блиско време ќе покаже и многу повеќе мускули и према Израел и према американците, може ли е нов конфликт, не сирийски, туку помеѓу овие три играчи? At this stage, Turkey is consulting with the United States. Erdogan visited the United States a few days ago and consulted with Obama and so on. But if the United States will not accept the Turkish position that Assad must go and that the rebels must form the new government, then Turkey will go alone, of course. Turkey doesn't need anyone. It doesn't need Israel. It doesn't need... it has direct access to Syria. It has presence in Syria, actually. It has Turkish soldiers within Syria by Syrian agreement. And it is all the rebel camps are in Turkey. All the coalition of rebels are situated in Istanbul and so on. It's a Turkish game. America and Israel are guests. If the guests would like to conform to the host demands and rules, good. If not, they will throw the guests out of the house. It is for Turkey to decide. Дали во наредните 50 години во светот ќе постојат три големи суперсили, тоа е Америка, Кина и на наше големо изненадување, како што предвидува Сем Вакнин, тоа може да биде Турција. Ако велите дека во наредните 50 години три суперсили ќе има Кина, Америка и Турција, дали тоа што Турција ќе биде една од тие три суперсили е добро за Македонија, имајќи предвид дека ние сме биле 5 века во рамки на Отоманската империја, имајќи предвид на овие добри односи, да речеме тие симпатии кои Турција ги има кон Македонија. И ако Турција тамо се протега, не знам, до Виена и вамо на исток до Ташкент, дали тоа ќе биде добро за Македонија? Of course, it will be excellent for Macedonia. Macedonia is uniquely situated because it is friendly with the United States in a region which is sometimes not so friendly. It has a close alliance and close collaboration with the United States and Israel as well. Macedonia is part of the Ottoman sphere of influence and Ottoman historical terrain, so it will benefit greatly as Turkey rises to ascendance. It will benefit. It's already benefiting. I mean, go to the airport, Halkbank, these investments and so on. So Turkey is already entering Macedonia. Notice, for instance, that when China entered the Balkans, it invested everywhere, but not in Macedonia. Almost. I mean, there was one investment, but. It invested heavily in Serbia, in Croatia, and so on, but not in Macedonia. Because China has no historical connections, no affinity, nothing common with Macedonia. But when Turkey entered the region, some of the heaviest investments were in Macedonia. Macedonia will benefit greatly from the ascendance of Turkey, from the friendship with Israel and the United States, and from the fact that it cleverly did not ally itself too closely with Russia. Russia is a declining power. If Russia didn't have nuclear weapons and oil, it would have been a third world country.
And Macedonia wisely, as opposed to Serbia, Macedonia wisely chose its way to be with the West and with the East, countries like Turkey, countries like China. That was a wise decision.